Тања, клучната новина е дека собранието се осамостојува, односно собранието самостојно ќе одлучува за буџетот на собраниската служба, но и за внатрешното обезбедување овде во законодавниот дом. Аргументите од предлагачите се дека тие имаат поспецифична работа за разлика од другите административни службеници и затоа тие го донесоа овој закон како што велат самостојно да одлучуваат, а не да не зависат од Министерството за финансии, од Министерството за информатичко општество и јавна администрација кои што досега беа надлежни за носење на овие одлуки. Собранискиот спикер Таладжа Фери е еден од пратениците кои што го предлага овој закон, но заедно со него на овој закон се подпишани и координаторите на другите пратенички групи од парламентот, кои што сите се согласуваат дека осамостојување на собранието треба да има, бидејќи, како што реков, тие велат дека имаат поспецифична разлика, работа за разлика од другите административци. Да ги чуеме овде може аргументите од предлагачите зошто овој закон ќе биде корисен за собраниските служби. На неутрален начин и атмосфера уште еднаш да ја потврдат определбата за започнување на деполитизирање на службата во собранието, поради фактот што законот, предметниот закон ги овозможува потребните механизми за управување во собранието без разлика од кој политички субјект, односно кое парламентарно мнозинство ќе биде предводено понатаму во собранието со новите состави. Со предложените решенија ќе се постигне делумна административна независност на службата на собранието, која ќе биде во функција на она за што сметам дека се залагаме сите, за јакнување на уставната позиција на собранието како представнички орган на граѓаните и носител на законодавната власт. Почнавме да разговараме во овој состав и кога претходно се разговарало и се правеле контурите на овој закон, секогаш се земало тоа дека собранието како носител на законодавната власт и орган кој што врши политичка контрола над извршната власт, овие уставни овластувања може да ги врши само во услови на своја финансиска и административна независност. Така, за измените на законот за собранието кој што првично беше донесен во 2009 година, денеска за измените гласа 82 пратеници за, но и 22 гласа за од немнозинските заедници, но освен за овој закон во собраниската сала се разговара за повеќе закони, меѓу кои и измените во законот за извршување, односно и овој закон најде на поддршка од сите парламентарни групи, сите пратеници гласа за измените, со што социјално ранливите групи досега има трошоци за извршување 1/3 од платите или од пензиите, а од сега натаму ќе имаат само 1/5, што значи се намалуваат причните надоместоци за извршување на оние социјално загрозени групи. Ова се веројатно и најважните точки од денешната седница. Секако сите поенти од собранието ќе ги имаме и во вестите во 18 часот. Тања?